Манифестацијата Шопска свадба за прв пат ова година се одржа во село Куклица, Кратовско, во локалитетот Камени Кукли, во организација на Сдруженијето за уметност, култура и заштита на културно наследство, Етно Ризница од Куманово. Присутни беа градоначалникот на Обштина Кратово, Ранковци и Старонагоричане, како и представници од Македонската православна црква и од Министерството за култура, кои дојдоа да ја проследат веселата свадба. Целта на оваа манифестација е да се зацврсти националниот идентитет, во кој помладите генерации ќе дознаат. Ова ја збогатија манифестацијата на која беа прикажани многобројни адети и обичаи, со цел да не се заборави традицијата од забот на времето. Легендата вели дека многу одамна во селото Куклица се случила голема трагедија. Момчето во кое една девојка била бескрајно влюбена, се оженило со друга поради што разочараната девојка ги проколнала младенците. Кога дошол свадбениот ден, наведом се било во ред. Се собрале сватовите, стасале и другите гости. Веселбата почнала. Во моментот кога младенците се бакнале, клетвата се остварила и сите свадбари се скамениле. Скаменетите свадбари и денес сведочат за гневот и за болката на нетазија. Секој посетител може да се ги дополни празнините во приказната, бидејќи не се знае што се случило со девојката што ја фрлила клетвата. Мештаните раскажува дека нивните предци се обиделе да ја растурат клетвата на влюбената девојка, но не успеале. Исто така кажува дека на секој 5 до 6 години и во Горно и во Долно Маало, двата локалитета што се поделени со еден рит, никнува по една фигура. Највпечатливи се невестата и младоженецот, кои се придружени од деверот и деверицата. Тие се најголеми и се гледаат е Камени Кукли во светски рамки представува ретка појава и за нивно создавање. Треба посебни геолошки, геоморфолошки, климатски, вегетацијски услови. Затоа овој локалитет е заштитен како природна редкост, природен феномен или легенда. Оценете сами, но во секој случај додадете ја Куклица на вашата листа за екскурзии.